Да, се враќаме во студиото, како што кажавме, тука е господинот Александар Ристевски, политички аналитичар, познат на нашата јавност. Господин Ристевски, добро дојдовте во Студио 10. Добро ве најдов, сеа секогаш е задоволство и за пред гледачите на 24 Вести да се види. Да, вие сте и новоназначен директор на Музеј Македонија, тоа ви е функција која буквално деновиве почнавте со тоа. Ќе зборуваме на крајот и за тоа малку, се разбира. Господине Ристевски, ви ги читав и последните колумни, и последните јавни настапи. Зборувате пред се за, ајде да речеме, општествено социолошките случувања кај нас, сето она што се случува. Мене ми е интересно сето тоа да го гледаме малку не само низ политички, туку и културолошки и културен аспект за тоа. Интересна ми е оваа колумна каде што велите, таа ви е последна, „Македонија пред очите на светот“. Како се претставуваме, како не гледаат, како би сакале ние да не гледаат, а каков е ефектот од тоа. Па еве за тоа да ве прашам, како денеска светот гледа на Македонија и на македонските граѓани? Доколку следите TikTok, Instagram и другите дел социјални мрежи, ќе се фрапирате, ќе се изненадите колку луѓе имаме, она што викаат номади, кои живеат во Македонија. Има една афроамериканка која од скоро живее тука, која трајно се преселила, не знаела каде оди во светот, останала тука и вика, кога дојдов во Скопје, вика, ми се смири душата. Што не можеме да кажеме дека е впечаток баш за многумина луѓе, нели, ние живееме во една можеби само креирана тензија, стрес, нервоза, нејзи се смирила душата. Доаѓа еден, има еден 60-тина години, исто така американец, кој се населил во центар, му се случиле лични развод, распад, систем Да, во него го приватниот видов, живот. Него го видов, да. Исклучително интересен лик. Човекот функционира како инфлуенсер, се кара дури со Грците за потенцирање на Северна, вика, луѓе. Луѓето ги викам така како што они сакаат, вас ако не ви се свиѓа, ваш проблем. Ги имаме Вардар Анди, луѓето дури мислеа дека Јанко дотичниот, дека е македонец, нема врска, мајка му е украинка, никаква врска нема со Македонија, составил бенд, прво четворица се од петмина, луѓето се од Венецуела и од Колумбија. Верувајте ми, музичкиот опус кој го знаат, јас ти гарантирам сега дека јас и ти, кои тука живееме, сме израснале, плюс јас сум етнолог по струка, ја ти гарантирам дека пола од песните дури сме збунети што тој ги знае. Значи сме ги чуле, баба ни ги кажала или на МТВ сме ги гледале пред 25 години, нигде ги нема, тој ги изведува. И тој е пример поголем патриот и родолюб кон оваа држава отколку ние. Мислам дека таа транзиција која доживеавме ние 2000-те и почетокот од 21-виот век, цела она структурна промена влијаеше и врз психолошки и карактерно врз однесувањето на луѓето. И повторно се врати оној менталитетот што сите го користеа, пусто турско, едните да се бунтовници да бегаат настрана, порано во шума одеа, нели, во планина, сега одат или во странство или во некаква општествена или гала, или одиш втора категорија на некаков си полтронизам, непотизам, клиентелизам, што порано инаку се манифестирал, сега инаку, но повторно поентата е иста. Имам впечаток дека дел од населението има предизвикано сам кон себе заробеност на својот карактер, на својата држава и очекува дури премногу од институциите на системот. А на институциите на системот задачата им е една и единствена: да воспостават ред и систем. Во недостаток на ред и систем, имаме девијација, да кажеме, и душевна, и карактерна, подоцна, можеби е прашање и културолошка, и традициска, но доаѓа до израз таа бунтовност. Еве сега, ние, тешко се прифати промената ова со Safe City. А луѓе ко лудаци возеа, тоа беше нездраво, луѓе. Мислам, јас, пак ќе ви кажам, јас не сум многу извикан возач, 3-4 години активно возам. Значи, не сум она после средно или факултет да возам. Еве, во своите 40 почнав активно да возам. Мене првите неколку години не ми се веруваше, луѓето возат ко камикази. Во еднонасочна улица, сегде пишува, оди во контраправец, вози над 100 на сат во град. Сега колите се смирија, сега остана уште камикази, моторчињата, тротинетите и пешаците. И очигледно дека полицијата не само со Safe City, ќе треба и на терен малку да влијае. И очигледно праксата покажува, кога може културолошки не се блиски, кога еден Сингапур пред 30-40 години беше доведен во ред и сега е се пиц-пец таму, очигледно ќе може и ќе треба и една Македонија. Да, болно е, да, тешко е, малку интересно, поготово еве и ти и јас кои се појавиме на некој булевар, кај што порано сме можеле да ја стисниме, дури еве во недела или навечер, кој живо пиле нема, и малце, нели, ние дури без везе, са три ленти имаш, ај преку ден е друго. Ама ноќ или еве во недела е празно. И она само нагонски ти оди да ја стиснеш. Нема да ја стиснеш, пошто ќе те сними камерата, да, си платиш казна. Кажавте неколку работи од кои може да произлезе следната теза. Значи, едно е тоа зашто луѓето се иселуваат. Се иселуваат, да, интересно е, тоа е одамна веќе, не од сега, дека од Македонија не се иселуваат луѓето поради економски причини, туку се иселуваат поради функционирањето на системот. Така е. Но, тука може да се постави прашањето, но зошто ова што вие го кажавте на некој начин, но зошто не се обидеме тука да го смениме системот? Зошто не се обидеме да ги подобриме работите? Зошто некако одиме кон таа една дефетистичка позиција, само да избегаме? Но, тука има исто, повторно има нијанси во самото прашање. Едни ќе кажат, едни го критикуваат системот константно, велат дека системот не чини, не е добар, не овозможува добри услови. Да, но системот сме ние. Системот го создаваат самите луѓе. Значи, кој е системот ако не сме ние? Системот сакаме да важи за сите, ама не за нас. И сега тоа е прашањето. Како да ги надминеме сите овие чекори и да станеме подобри луѓе, подобри граѓани, подобро и на крај подобро општество? Да престанеме да бидеме себични. Да речеме на некој начин. Мерит системот, еве што сакам да кажам. Хипотетички сад. Ти велиш дека треба да има ред, треба да има ова и доаѓаш кај мене и бараш врска. Ти не ќеш ред. И ми викаш така функционира системот. Не, ти треба да ги пратиш сите постапки на институциите на системот и да пријавиш секаква недоследност и да си го бараш правото. Јас почнувам од себе, имаше една ситуација таква. А со врската почнуваме од градинка. Да, да, да. Градинка, па основно, па. Ама никој не те приморува, ти сам ја тераш. Сам, сам, да. Место да ја тераш процедурата и да се буниш што не е by the book. Да. Како беше фразата? Имам човек. Така? Сите викаат имам човек. Имаше еден, најгениална песна има во соседна Бугарија, на еден познат рапер, беше во на, како се викаше групата, песната вика „Имам човек“. Песната е така. И сега вика, се ќе наредиме. Значи, прво треба да почнеме од себе и да ги пријавуваме проблемите. Мене, знаеш ли колку пати ми се случило да има проблем и ми вика пријави. Ама викам, ти имаш проблем, јас да пријавам за тебе. И јас неколку пати сум бил камиказа, сум исправил туѓи дрини и сум навлекол туѓ револт без потреба, а проблем си имал ти, пример. Јас сум сакал да бидам правичниот и ради правичноста сум си направил проблем. Секојдневно, еве, во последен период, гледам еден куп работи со свои очи евидентно наталожени од претходно и луѓето во голема мера се скептични дека ќе има ред, но во скептичноста на имањето ред и на функционирањето на систем, повторно се оди со себичната матрица, значи, ај уште ова и после нема. Во смисла, гледа да си го истурка тоа неговото што му тежи, и не знам, земи пример банален, еве, паркирање. Мене еден комшија убаво ми рече, пошто јас сум бивш чаирчанец, а нов карпошанец, да кажеме, задниве 7 години, и ми вели, па вика, нема разлика, вика, меѓу Карпош и Чаир. Зошто? Па таму паркира кој кај сака и ваму паркира кој кај. И кој размислиш држи вода. Со тоа што во Чаир, тоест во Карпош, барем има кај да се паркира, има посебни гаражи, има ово, она, што многу луѓе неќе да ги купат, ваму нема, ваму реално нема. Да, нема, да. Ваму реално нема, се е онака начичкано, таму. Понабиено, да. Ете така, и таму кај што имало паркинг, паркингот се надградил, доградил, направил. И са, имаше една ситуација, пример, јас, еве, трет, четврт настап ми е кажано, ова што го кажувам, буквално со иста терминологија, јас имам возило матурант. Значи, можело да матурира. Тоа е, немам некоја нова фенси кола. Тоа се можности, тоа е капацитетот, тоа возам. Јас на таа кола матурант пред 2-3 години се стегнав, се задолжив и купив гаража. Од друга страна, пред зграда, на тротоар, во зелени површини се паркираат возила од 30, 50, 70 илјади евра. Значи, не е недостаток на пари. Не е недостаток на место. Тоа е ароганција и чалам. Кога ти ќе возиш, не знам сега кој тип на кола да кажам, ама кога ќе стартно видиш и на старо да е, таа е 40-50 илјади евра минимум, пошто ново е над стотка. И кога ќе видиш дека е качен на тротоар, кај што мајки со деца треба да поминат, тоа зборува за човекот. Но и зборува за немање пенализација, тоест казнен систем. Нема по бабо и по стричина, доаѓаш, ја креваш, му ставаш канџа и тоа го правиш три пати дневно и ќе му дојде на крајот паметот. Да, но тоа е прашањето, знаете како, кога зборуваме за корупција цело време, тоа е, еве, мантра една, 30 години само слушаме корупција и борба против корупција и работата не се подобрува, се разбира. Но тука е и ова обратното прашање за кое вие, еве, сега зборувате. Но колку сме ние коруптивни? Колку ние Не сме ништо полоши од светот. Значи, не, колку сме како граѓани коруптивни во смисло дека ние сакаме да бидеме коруптивни. Ние сакаме, како што велите, работите да ги поминеме полесно, не сакаме да чекаме, не сакаме да одиме by the book, не сакаме да одиме по ред. Едноставно, така сме научени да функционираме и мислам дека не сме свесни за тоа. Тоа е менталитетот како до сега. Да, не сме свесни. Тоа е како до сега менталитетот. Ама ние порано имавме ред. Каков сака нека бил тој социјализмот искварен, недоволно квалитетен за раст, идеолошки некомпатибилен, било што вона, во тој искварен социјализам и пред таа транзиција во 90-тите, барем дока 93-та, 4-та, јас дете бев, имаше некаков ред, после почнаа, нели, разноразни стечајни управници, ово-она, да ги корумпираат, да ги остават. Тоа се нарекува систем на вредности. Да. Постоеше, да. Значи, имаше систем на вредности, затоа што, види, јас пак ќе ти кажам, многу работи од анализите што ги правам, одам низ призма на сведочење. Што значи тоа? На еден ваш колега го кажав, тоа е во етнографијата познато како техника, значи низ призма на лично искуство влечеш информација од тоа што се случило во одредено време. Пример, првите пари кои се издадоа, првите банкноти, боновите, јас се сеќавам, бев на поседок кај дедо ми во Битола. Тоа беше месец јуни. Значи, јас токму знам, кога ќе ме прашаш кога се случило тоа, првите бонови што беа, имаше банкнота 25, немаше динари, денари, и кафеава беше, меѓу другото, имаше зелена, на тие, да. Но беше во лето. Зошто памтам? Затоа што како оние парите од Монопол беа, така, отприлика слично, браво, да, само форма на вистински банкнот. Да. Токму така. Е, сега, памтам затоа што јас бев на поседок. Значи, заврши училишната година, помина недела две и јас бев кај дедо ми во Битола. И знам, дедо ми дојде и ги врати и ми ги покажа парите први. Јас бев збунет, нели, ги тргна оние југословенските со рударот, со девојката, со коњот, со се. Да. И еве јас, пример, низ таа призма памтам кога се случило. Гледаш, значи таа етнографија влијае. Е, сега, ако се вратиме на претходниот систем како било, и тогаш пробувало, пример, немало бројчиња за на доктор. И тогаш имало луѓе што викале само да прашам, или ми гори детево, треба да влезам, а пред него седум луѓе или 10 луѓе. Но пак имало покроткост кај луѓето, затоа што, условно речено, се плашеле тежок збор, имале почит према системот. Значи, имало ред, имало систем. Сега ние се доведуваме во ситуација, сегде да одиш и на шалтер барај го Гоце, барај го Сејат, барај го овој. И заради тоа, кај оние што сакаат by the book, се јавува револтот. Токму тоа е поентата. И ако видиш, еве сега кога ја спомнеме здравството, сите ние, еве јас и ти, пример за нешто што е најбанално, а е најбрзо во приватен сектор, сме правеле на приватно, пример, анализа на крв. Еве ќе го земеме тоа како пример. Да, да. Сигурно си правел, јас сум правел. Да, нормално, да. Затоа што кога те чека, за она основно бриз што зимат и на матичен и во амбулантите има. Но ако треба нешто подетално на дидимери, како ги викаат, седиментација, не знам што се, нафрлам зборови што сум ги чул. Некоја анализа, да. Анализа, подетална, како може да функционира, како може музика да свири, ама види, таму има ред. Таму чистачката во таа приватна институција го чисти тоалетот на секој сат. Средство нема најевтино на тендер купено. Ако се скрши нешто, камера има и се одговара, значи некој во тој приватен орган, пошто е негова приватна сопственост, има личен интерес да функционира, воспоставил систем. И таму ти доаѓаш и нема одење на пулт. Си имаш машинче. И на машинчето доаѓаш, стискаш и викаш што сакате. Сакам да проверам крв. Број 57. Додека не дојде 57, не те услужуваат. Дали има три луѓе, дали има 33 луѓе, ти чекаш 57. Додека не дојде 57, и еве, таму можеш, така? Пази, истиот човек што таму седи по ред, на друго место покажува чалам, бахатост, бара наш човек, од партија, од фирма, од друштво. Значи, не е до народот, во делумна мерка е, но до покажувањето заби и систем. Пак ќе ти кажам, со возењето на коли. 100.000 прекршоци во еден ден, тоа е ненормална работа. Ај помина тест фаза, ово-она, падна на 10.000. Падна на 5.000. Почна првите денови од месецот кога почна, од февруари, по 1000, 2000 казни. Живо ме интересира, еве, министерот Тошковски да излези, сега на почеток на април и на почеток на мај, да каже колку се казните, дали зголемуваат, дали се намалуваат. Но се стави една, да кажеме, тампон зона меѓу 500 и 1000. Значи, тие што рекле да бидат камикази индијанци, тие пак ќе те, и тие што не се од Скопје или, тие ќе си продолжат. Ама со тебе, сега кога ќе ти стигнат три казни, пет казни, па боли веќе, не ти се плаќа, значи. Да, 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 мислам дека е доволно, превенцијата е доволна, кога ќе платиш еднаш казна, сосема е доволна превенција да не го правиш прекршокот повторно. И мислам дека оние стартните казни што беа, мислам до сега ќе имаше едно илјадници возачки, малце олабаи со тоа, нели, со трајно одземање возачка. Колку се сложувам, толку и не, затоа што збориме за драстични прекршоци. Да. Значи, таму кај што 50 возиш над 100. Значи, ти веќе не брзаш, ти забегуваш, разбираш? Да. А кога, еве, зборуваме за системот и овие примери кои ги дававте со, да речеме, со приватните болници или со било која друга приватна институција, што е разликата? Таму стои сопственик, кој е јасен сопственик. И сопственикот бара ефикасност во спроведување на бизнисот, бидејќи тоа е пред се бизнис. Па сопственикот гледа како се трошат средствата, па гледа како сето тоа е организирано. И сето тоа да тече во насока на подобра услуга за оние кои доаѓаат, бидејќи тие му се на некој начин извор на бизнисот. Така е. Но тоа е на сечие задоволство. Сето тоа функционира. Зошто, имаме една стара поговорка која вели секогаш, но државата е лош сопственик, нели? Тоа е одамна некоја Да, ма не може па да не биде. Има дејности каде што, види, има. Но сакав да прашам, зошто е тоа така? Зошто, еве, државата е, зошто во државните институции или во, не се научиме да се однесуваме исто така? Зошто тој што е одговорен, државната институција исто не ја гледа како нечија сопственост, туку некако малку тоа бахато се Две работи. Прво, негативна селекција и на внатрешен персонал, и на раководни структури. Второ, можеби и незаслужени места во дејност каде што се нема основно познавање. И трето, партизмот во смисла наши по секоја цена. Јас низ годините, знаеш дека во општествено-политичките теми, но и во својата дејност која ми е основа како културата, сум долги години, ние се познаваме од памтивек, и основниот проблем, знаеш што е? Кога одреден политички субјект, поготово оние помалите, неретко етничките или ово-она, ќе се докопаат од, знаеш, кај нас се е не форма на дил, не ќем да го вулгаризирам, али како беше она песната, колачот да се дели. И сега имаш квантум на институции. 1200, 1300, 1400, именувани, избрани позиции се околу 3, 3500. И на крајот доаѓаш до иницијална, условно речено, бирање на бројка, Трајко, Петко, таму и таму, и овој добива, пример, помал, среден, голем, коалиционен, па и големите партии, сеедно, бројка. И са бројката, кај ќе се реализира бројката? И са ко со сликички, ко деца што играме, давам, давам, имам, имам, немам, немам, немам. И са се борат кој што дава, кој што не дава, кој што му треба, што не му треба, што е приоритет, што не е. И сега Петко или Трајко или Блерим или Фатмир или не знам кој ќе се избори за нешто, ама нема стартно човек за таму. И сега ако нема стартно човек, А мора да стави било кој. Да, или со минимум исполнети услови. И сега каде настанува проблемот? И тој со минимум исполнети услови за одредена дејност, дали ќе дојде да направи нешто, дали е реализиран човек? Значи, многу е битно во одредени дејности да има хиерархија и да има животна реализираност пред се, или е дојден на гурбет. И са втората ситуација, иницијалната идеја со која доаѓа, и втората, онаа што после ден, два, пет или седум ќе ја дознае. Пример, има луѓе, јас пак ти велам, со свои очи го имам видено тоа, доаѓаат и прво бараат службена кола. Бараат бенефиции. Бараат да видат што има за трошење, да видат кај има. И одма веќе ја знаеш агендата во кој правец ќе се оди. Прашува колку е иницијално, колку е плата. И сега, кога имаш таква ситуација, таа енергија од горе, за разлика од некој што викаше дека рибата смрдела од опашката, не е точно, од главата смрди рибата. Значи, рибата смрди од главата и ако главата даде лош пример, има една песна за деца, Following the Leader. Е, па сега, тој што е главен во одредена ситуација, без оглед дали е држава, дали е министерство, дали е институција, дали е јавно претпријатие, дали е собрание, тие го следат. И го следат тој пример. И во таква една ситуација, тука настанува дисфункционалност и кога ќе настане дисфункционалноста, после имаш проблем да ги вратиш луѓето во колосек. Тука е основната мака. Доколку тој што е, што би рекол Шојч, руководејќи орган, да, доколку тој не даде иницијално позитивна енергија, желба, насмевка не даде, доколку се понаша арогантно, доколку вика, доколку е агресивен, значи, па тој што раководи нема потреба од тоа. Зошто? Па ги има сите правни механизми. Значи, ако некој одбие, не сака, саботира, обструира, има правни техники и начин на кои се може да се регулира. Може ќе се закочи работата, може ќе се закочи постапката, се е решливо. И тука се гледа таа аура на тие раководни органи кои не може да се справат со ситуацијата или па просто, велат и старите, влегле во поголеми чевли од што можат да се справат со нив. Бидејќи тоа е сепак менаџерство. Секоја таква една позиција раководна е бара Дефинитивно. менаџерски способности, бидејќи треба да менаџираш еден цел систем. Апсолутно. Да, Ристевски, еве, кога зборуваме за ова, и одамна се зборува тоа, професионализација, мерит систем, вие еве спомнате партизација, тоа се се проблемите за кои знаеме дека постојат и обстојуваат и за тоа ни се такви институциите, но како еве да се смениме, како да се реформираме, како конечно да го направиме тоа за што зборуваме цело време? Да оние носители на високи јавни функции не само ги критикуваме, него да ги намалиме желбите. Да ги намалиме желбите во кој контекст? Едно велиме дека сакаме, а друго бараме од нив приватно. И ова не е мислење, ова е факт, пошто пак ви велам, секојдневно сум меѓу народ и не сум од вчера, ги знам состојбите и од едната и од другата страна, знам како луѓето функционираат, токму затоа имам и право ова да го кажам. И убаво ви рекоа неодамна во одредени телевизиски настапи и одредени, да кажеме, носители на високи јавни функции, велат, ако го направиме тоа што треба да го направиме, тогаш таа политичка структура драстично ќе удри од земја, да кажеме. А доколку вие се борите, еве, како Сејат, ако се борите 10, 15, 20, 30 години, цела кариера, да стигнете до нешто, не ќе ради нечијов хир, сето тоа во што вие сте вложувале професионално, да ви се сруши затоа што сте се заратиле или ставиле во конфликт со некој. Еве, ќе кажам, просто не знам, дајте ми примери, јас ќе ви кажам како, еве се. Дали армија, дали урбанизам, дали полиција, дали здравство, дали култура. Еве, може јас да ви дам еден мој личен пример. Бидејќи во текот на годините на професионално известување сум известувал, еве, од штабови на речиси сите политички партии, а сум известувал и од штабовите на двете најголеми политички партии, ВМРО, ДПМНЕ и СДСМ, и тоа повеќе пати. Сум известувал и во двата случаја и во двете партии. И кога едната победувала и кога губела. И за двете паралелно. Значи, сум ги видел, ајде да речеме, сите можни ситуации и комбинации. Но она што ги заокружува во овој контекст за ова што збориме, кога зборувам таму со присутните. И секогаш ми велат вака, вика, да не се лажеме, сите тука што сме дојдени, сме дојдени за да добиеме нешто. Ви ги гледаш тука сите овие позади, сите нешто чекаат. Никој не е дојден тука нешто да се радува за својата партија, да даде морална поддршка или нешто. Добро. Секој нешто чека. И отприлика, ако го пренесеме тоа надоле, ми се чини дека исто е. Секогаш, кога се гласа за некој политички субјект или нешто се бара, секогаш тука е некој клиентелизам, па, знаете, да ми вработи ова, да ми вработи она, да добијам ова, да добијам она. Не можеме ние од тоа да избегаме. Па, и сега нема партиите, ништо да кажам, ти кажа се. И сега партиите како да се однесуваат, како да се постави партијата? Еве ќе ти кажам, одма ќе ти кажам. Бидејќи, еве, ако некоја партија се постави спротивно на ова, како што кажавте вие, таа нема шанси да добие избори никош. Ама еве ќе ти кажам една многу јака поента. Дали памтиш, пошто долго време го работиш ова, дали памтиш што и Мицковски и Николовски кажаа пред едно 6-7 години кога се побара зголемено финансирање од страна на државата? Памтиш ли тогаш Николовски што рече? Ова се бара за да не се зависи од финансирање од некои си, да кажеме, како ги вика, олигарси и не знам што. И дали примети дека онаа митологија што беше до пред 15 години, кај што партиите кажуваа, еве, дека имаат 140, 130 илјади члена, 100 илјади члена, па еве, кога беше на врвот на власта Зоран Заев, колку луѓе гласаа на внатропартиски избори? Не се сеќавам, нешто беше 20 и нешто илјади ли беше? Не, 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 не. Првиот пат беа 7-80 и јаче. Така беше. А беа пријавени стотина илјади члена. Да, па паднаа на 20-30, сега не можат 10 да извлечат. Да. Зошто? Затоа што тие внатре во структурата и тие што имале членство и се биле внатре од друга причина. ВМРО, јас се сеќавам кога имаше ситуација кога претставија 40-50 илјади членови во Унија на млади сили. 150.000 членови. Тоа не е реално, не е практично реално, затоа што ако освојуваш, еве, во некој си врв 450.000 гласа, ти нема логика да имаш 35% членство. Тоа нигде во свет не е така. Не, не треба да биде така. И не треба да биде така, се сложувам. Види го кампањирањето или терањето на кампања, како го форсира Америка и западниот свет. Тие имаат група на волонтери и тие волонтери не се за без пари. Значи, волонтер не значи за џабе да доаѓаш. Волонтерот има во македонски стандард, ако минимална плата е сега 26.000, да кажеме, тој е минималец, во амерички стандард волонтерот зема меѓу 60 и 100% од минимална плата. Значи, по наши пари би било од 15 до 25.000. Тоа е нешто како договорец во институциите што ги зимаат, нели? Не знам дали ќе го задржат, па го зимаат на авторски договор. Е, па така политичките партии или политичките експоненти ги тераат своите кампањи. И тие се платени. Па им даваат оброк, па сокче, кафенце. Но никој не е должен понатаму, нити треба да му одработи понатаму на некој да го инсталира внатре во системот со, да кажеме, условно речено, сигурно или државно вработување. И токму затоа тој притисок, таа пресија е многу помала, многу помала, него овде како на балкански начин ние кој што функционираме. И реално, може би тоа е и гревот и проблемот што политичките субјекти пред било која кампања и било што, после тоа, од кога ќе бидат избрани, чувствуваат притисок или има, да кажеме, разочарување кое луѓето го потенцираат премногу, но тоа разочарување, знаеш кај доаѓа? Обично, моје мислење дека оние пониски ешалони или оние локалци, може би тие ги креваат тие тензии за ветување, ќе биде, ќе биде, ќе биде. Јас во животот сум научил едно нешто и ден денес стојам до тоа. Не ти ветувам нешто што не можам, не знам или не сакам да го реализирам. Како можам да ти ветам нешто што не знам дали имам способност или пак дали имам воопшто желба? Луѓето неретко даваат секакви ветувања и после се соочуваат со проблем кога тоа не може да го испорачат или има притисок врз системот. Ние како бројка, ние не сме превработени, да знаеш една работа. Спореди со Словенија, оти тоа стално го слушам, па се ставаат некои бројки 100.000, 120.000, 140.000. Не, види ја Словенија, ќе видиш дека не е поразлично или некои други држави, као бројка. Ние земаме апсолутна бројка што плаќа државата. Но ти имаш ситуација каде што имаш човек на погрешно место. Како да ти кажам, како вие се овдека, еве пример, работите хипотетички се со организатор и камерман еден. Рачунај шест души овде да има. Сега, две камери стојат, третата е овде, фиксни се. Значи, ние да правиме нешто како ѕвезде гранда, нешто такво големо, со подвижно, со се ово, сваќам да има пет-шест, нели, и реализатори или ово, да, оти е динамично, големо е, со публика, со кадри излезени. Ама сега обично интервју меѓу двајца, со фиксни камери, сега ако газдата ваш прими шест луѓе, значи тој работи против себе. Значи, на крајот неки да има профит или некој му ги субвенционира тие места да ради реда дека стојат, па он ги плаќа. Иначе нема друга логика. Да, организација на работата, зборувате, да. Да, кога, еве, зборуваме за овие реформи, знаете што ми е мене, и тоа го повторувам стално како прашање. Ние стално, еве, зборуваме реформи, Европска унија, преговарачка рамка, и сега нема да навлегуваме во политичките прашања, во поглед на тоа промена на устав, треба, не треба, сето тоа е еден друг аспект. Така. Мене друго ми е прашањето. Кога зборуваме за тие реформи, кога зборуваме за преговарачка рамка, никој не одговара, ниту една влада, не зборувам само за оваа сега актуелна, но и претходната, потполно истото прашање важеше и за нив. Кој нас не спречува ние тие реформи да ги спроведеме? Кој не држи нас ние тоа да го направиме? Ете, ќе се изненадиш, ама ќе ти кажам, да ги направиме, да ги спроведеме и на крај да кажеме ние на Европската унија, еве, не знам, 2028, 29-та, повелете вие преговарачката рамка, ви ја враќаме исполнета. Ние сме ко Исланд, пример. Ние сме ко Исланд. Ко Исланд, веќе сме членка, а вие дал ќе не примете е ваш. Сега ние да станеме ко Исланд, Европска унија одма ќе потпиши договор со нас, како што има со Исланд, со Норвешка, со Велика Британија и со Швајцарија. Тие не се членки на Европска унија. Да. Ама извини, на граница кога чекаш ред, тој не чека ред, а не е во Европска унија. Да. Пошто имаат билатерален договор. Па, тоа ми е прашањето, кој не спречува да го направиме тоа? Бидејќи ние, знаете, има една флоскула, добро, Европска унија не ја сака, ние ќе ја донесеме ЕУ тука. Кој не спречува да ја донесеме? Па, она што ти го зборам цела емисија, почнува се од нас. Значи, ти са, не знам, ќе ги вулгаризирам нештата да ти кажам. Те стават главен и одговорен уредник тука. Директорот, газдата ваш, те става главен и одговорен уредник. Ти кажува, имаш толку буџет, имаш толку средства на располагање, имаш тоа, тоа, тоа. И ти прво знаеш што правиш? Зимаш службен мобилен на максимум, зимаш службена кола која користиш 24 сати и плаќаш бензин со парите од фирма, ја носиш и жена ти тука, ќерка ти, двете братучетки и брат ти. Ама нив им викаш не мора ништо да прават. Или да ти штитат грб и да дознаат кој збори против тебе. Тоа е проблемот. Е, тоа сега да го пренесеме на државно ниво, така? Пренеси го, пренеси го, како сакаш, ама поентата е таа. Да. Е сега, тие што не го прават тоа се функционални, тие што го прават тука пропаѓаат и после по секоја цена се трудат да го задржат тоа што го имаат, па после имаш кавги, па имаш преговарања, па тој не дава, тој трга јас на таму, јас на ваму, како беше песната. И тоа се случува. И пак, тоа што сум го пишувал претходно во постари колумни и јавни настапи, се е до човечкиот фактор. Или сега со особата со која доаѓав навака, му кажав само една едноставна работа. Кога мене ќе ме прашаат за Трајче, за Петко, за Сејат, за некој, го ставиле таму и таму за тоа и тоа, и ќе ме прашаат како, што мисли за таму, ја викам само кажете ми го човекот. Значи не местото, не институцијата, кажете ми го човекот, затоа што еве праксата низ годините покажала. Едно место, една институција, едни вработени, различен човек, диаметрално. Некој заштедил, направил, инвестирал, дошол Петко, смак света. Да. Добро. Тоа е. Немаме уште неколку минути до крајот. Кажавме на почетокот, вие сте ново именуван директор на институцијата Музеј на Македонија. Да. Се уште, што се вика, не сте ни почнале таму да работите, немаме тука премногу што да разговараме, но се соочувате со некои предизвици кои ги гледаме. Да. Едно од нив е овие несогласувања помеѓу синдикатот и Министерството за култура околу колективниот договор, околу начинот на исплата на плати. Верувам дека тоа ќе ви биде еден од првите предизвици со кои ќе се соочите. Добро, тоа е директно во основа раководителот на институцијата директно и нема што поразлично да прави, затоа што платите и било што се пресметува така како што наложува и Министерството за култура и Министерството за финансии. Значи, тоа не зависи директно од директорот. Нема ни ингеренција, овластување, освен тој да го скрши законот за да удоволи на некој, што нема логика. Платите на крајот на краиштата повторно се покачуваат. За волја на вистината, сферата на културата, за разлика од тоа што беше, јас во сферата на културата работам 16 и пол години, така да од прва рака знам каква плата сум имал пред 7-8 години, која беше под минималната, ова е под просечната, доста под просечната, сега е над, така да земете го и тоа као репер, треба доволно да зборува дека ние сме подобри од добар дел од луѓето кои работат во јавниот сектор. Проблемите, не можам да навлезам или да ја обвинам едната или другата страна, прашање на толкување на закон и дали вработените во културата треба да ги добијат буквално сите можности за качување кои ги имаат. Зошто? Затоа што колективниот вели дека имаш коефициент на работно место според сложеност и дека тој коефициент на сложеност на работно место се исплаќа платата помножена со минималната плата. Така да тоа направи еден систем каде што секој пат кога државата од долу нагоре го крева стандардот, да се крени стандардот и кај културњаците, што е многу чесно и многу практично и можеби треба да се примени кај другите. Но проблемот, дисфункционалноста, дисбалансот, ева да знае јавноста, каде настана? Настана пред избори, пред 2,5-3 години, кога тогашната министерка Стојчевска, Костадиновска, се дозволи каде што се направи качување на платата на јавниот сектор севкупен за 10%. И сега, како вие, ако сте вие сметководител, те прашуваме ви ко лаик, како ќе ја пресметаш платата, каде што во еден момент имаш плата, минимална, коефициент, пример, еве, коефициентот ти е 1,9 или еве 2,0, да заокружиме, значи минималната плата тогаш била, да кажеме, 21.000, тебе пута 2 ти е 42, и во одреден момент се внесуваат 10%. Е сега, 10% се пресметуваат, ако ти си имал 41, станува 45, 46, така? Да. Е сега, повторно се качува минималната плата. Каде ќе го пресметаш тие 10%, на крај ќе ги ставиш? Тоаш нема бидат 10, ќе станат 20, нели, со покачување. Ќе ги вметнеш овде на средина, па после ќе додадеш дел, па ќе крениш. Значи, прашање за една форма на математика, да, да. На толкување и кавгата која настана помеѓу синдикалците и, актуелните државни органи, јас тенденциозно ја кажам министерот, затоа што министерот не се занимава, нели, со економија. Тоа се служби кои го одредуваат, тоа и дефинираат, барем јас така знам, ако грешам, нека ме исправи некој, ама мислам дека не грешам. И прашање сега, и сега прашање, ако рачунаш по оваа формула, имаш плюс 3%, ако рачунаш по оваа проценка која ја предвидело министерството, имаш помалку. И сега кавгата во основа настана за тоа како кога ќе се качуваат минималните плати понатаму, кога ќе се редефинираат платите, каде тие 10% кои излегуваат од рамката на минимална плата плюс коефициент на сложеност, каде овие ќе се вметнат? Целата битка, целиот конфликт во основа е тука. Каде, а според мене, да не бидам еве дрвен адвокат или било што, може би треба да се изнајде решение кај што ќе се редефинираат дали коефициентите, дали минималецот, било што, и да се продолжи по еден начин, затоа што сега се доведуваме во една ситуација да има потреба во континуитет секој пат кога ќе се променуваат платите, да има некоја сложена формула каде што во тој период што се случило 3 години, ќе има вметнато 10% плюс ова. Иначе стартниот колективен кој културњаците, вклучувајќи ми мене, го добија, беше многу едноставен. Коефициент на сложеност, минимална нето плата. Твојата минимална нето плата, пута коефициент на сложеност, плюс придонеси, твојата плата. И сега се случи ова и сега имаме една битка што не знам кога и како ќе заврши, но еве трае во континуитет. Да, добро. Господине Ристевски, ви благодарам за ова гостување. Ми беше задоволство. Поздрави, секој добро. И со ова, почитувани, го завршуваме и ова интервју, но го завршуваме и ова Студио 10. Ви благодариме на вниманието и на довербата и останете со програмата на Телевизија 24.